Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот им го честита празникот 8 март, денот на жената, на сите жени од општината, а посебно честитки за жените возачи, кои што според статистиката се дисциплинирани и одговорни учесници во сообраќајот. Со честитката за 8 март на жените возачи им ја испраќам и пораката да ги почитува сообраќајните правила и прописи, затоа што само така нивните патувања ќе бидат среќни и ќе бидат исполнети со задоволство. Денеска внимание за жените возачи од Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот. Секако, жените во сообраќајот се почитувани не само заради тоа што се жени, него и заради тоа што навистина се дисциплинирани и одговорни учесници во сообраќајот. Они се пример за одговорно однесување во сообраќајот. Од нив треба да учат и мажите, нека извинат, меѓутоа тоа е статистика и така, така да, ете, заедно сите да се потрудиме да бидеме што поодговорни, да ги почитуваме правилата и прописи, затоа што тоа е во интерес на безбедноста на секој учесник во сообраќајот. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.